Добар ден, ученици! Добре дојдовте во Е-училница. Јас сум Миријана Настевска, оделенски наставник во Општинското основно училиште Коле Неделковски од Скопје. Денес ќе имаме час по математика за второ оделение. Наставната содржина е дел од темата број и решавање проблеми. Наставната содржина е заокружување двоцифрени броеви до најблиската десетка. На овој час ќе научите да заокружувате двоцифрени броеви до најблиската десетка, да определувате броеви меѓу две десетки и да користите стекнати знаења за решавање проблемски ситуации. Потребни материјали за работа: табела 100, тетратка по математика и прибор за пишување. Часот ќе го започнеме со разгледување табела 100. Ставете ги вашите табели пред вас, за да може полесно да ме следите. Во табелата се застапени броеви од 1 до 100. Има броеви кои што се запишани со една цифра, тоа се едноцифрените броеви. Броеви запишани со две цифри, тоа се двоцифрени броеви. И бројот 100 е трицифрен број и е запишан со 3 цифри. Денес ќе работиме со двоцифрените броеви. Во записот на бројот, секоја цифра покажува број на единици или десетки соодветно на местото, односно позицијата. Например, бројот 23 содржи 2 десетки и 3 единици, а бројот 89 има 8 десетки и 9 единици. Може да ги разложувате и останатите броеви до 100 на десетки и единици. Во следнава табела, последната колона е обоена жолто. Тука се застапени броеви кои што содржат цели десетки. Ова се полните десетки до бројот 100. Ајде, сите заедно да ги кажеме полните десетки до бројот 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 и бројот 100 рековме дека е трицифрен број. Броеви меѓу полни десетки. Меѓу полните десетки 20 и 30 се наоѓаат следните броеви: 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 и 29. А меѓу полните десетки 40 и 50 се наоѓаат следните броеви: 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 и 49. Може да ги кажувате и другите броеви меѓу полните десетки до бројот 100. Заокружување на најблиска десетка. За полесно да го сватите заокружувањето на најблиска десетка, може да искористиме една бројна оска. Во конкретниот пример, тоа е бројна оска од 20 до 30, на која што се означени со црвени точки
неколку броја. Секој од дадените броеви треба да се заокружи на најблиската десетка. Но, пред да почнеме со заокружување на броевите, ќе си го поставите следното прашање. До која полна десетка се наоѓа поблиску секој од дадените броеви? Бројот 23 се наоѓа поблиску до бројот 20. Бројот 25 се наоѓа точно на средината меѓу 20 и 30, а бројот 28 се наоѓа поблиску до бројот 30. Бројот 23 го заокружуваме до бројот што е поблиску до него, односно го заокружуваме на претходната десетка, тоест помалата десетка. Значи го заокружуваме на бројот 20. Бројот 25, кој што се наоѓа точно на средината, го заокружуваме на следната десетка, односно поголемата десетка. Значи, бројот 25 го заокружуваме на 30. А бројот 28, кој што е поблиску до бројот 30, го заокружуваме на следната десетка, односно на бројот 30. Заокружувањето на броевите може да го објасниме и со оваа табела, каде што е повлечена црвена вертикална линија, која што ја дели табелата на два дела. Лево од линијата се застапени броеви кои што на местото на единици имаат цифра 4, 3, 2 или 1 и овие броеви ги заокружуваме на претходната десетка. Броевите кои што се десно од црвената линија на местото на единици имаат цифра 5, 6, 7, 8 или 9 и овие броеви ги заокружуваме на следната десетка. Може да го кажеме правилото за заокружување на најблиската десетка. Ако цифрата на единици е 4 или помалку од 4, 3, 2 или 1, заокружуваме на претходната, односно помалата десетка. Ако цифрата на единици е 5 или повеќе од 5, 6, 7, 8 или 9, заокружуваме на следната, односно поголемата десетка. Користејќи го правилото за заокружување, треба да се заокружи секој број на најблиската десетка. Бројот 16 се заокружува на бројот 20. Бројот 26 го заокружуваме на бројот 30. Бројот 36 го заокружуваме на бројот 40. Бројот 46 го заокружуваме на бројот 50. Бројот 13 го заокружуваме на бројот 10. Бројот 15 го заокружуваме на бројот 20. Бројот 39 го заокружуваме на бројот 40 и бројот 22 го заокружуваме на бројот 20. Сега секој од вас нека се обиде да ги реши задачите. Откако ќе ја прочитате задачата, видеото може да го стопирате и самостојно да си ја решите задачата. Потоа да ја проверите истата со вклучување на видеото. Прва задача. Подреди ги броевите меѓу двете полни десетки. Дадени се полните десетки 30 и 40, а меѓу нив се подредени измешано
броевите од 34 до 39. Ваша задача е да ги подредите правилно. Точното решение на оваа задача е: меѓу полните десетки 30 и 40 се наоѓаат броевите 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 и 39. Втора задача. Заокружи ги броевите на најблиската десетка. Дадени се 3 бројни оски и на секоја од нив има означено по еден број кој што треба да го заокружите. Тоа се броевите 35, бројот 17 и бројот 22. Точното решение на оваа задача е: бројот 35 го заокружуваме на бројот 40. Бројот 17 го заокружуваме на бројот 20. Бројот 22 го заокружуваме на бројот 20. Трета задача. Марко сака да купи тетрадка од 18 денари, боички од 33 денари и фломастери од 45 денари. Помогни му на Марко да ги заокружи цените на производите на најблиската десетка. Дали со 100 денари може да ги купи сите производи? Тетратката, гледате, чини 18 денари. Бројот 18 треба да се заокружи на најблиската десетка. Бројот 18 го заокружуваме на бројот 20. Дрвените боички чинат 33 денари. Бројот 33 го заокружуваме на бројот 30. Фломастерите чинат 45 денари. Бројот 45 го заокружуваме на бројот 50. Дали со 100 денари може да ги купи сите производи? На ова прашање ќе одговориме ако заокружените броеви кои што ги добивме ги собереме. 20 плюс 30 е 50. 50 плюс 50 е еднакво на 100. Значи, Марко може да ги купи сите производи со 100 денари. Може би некој од вас знае да ја пресмета и точната сума која што треба Марко да ја плати за производите. Тоа ќе го стори ако броевите 18, 33 и 45 ги собере. Значи, 18 плюс 33 плюс 45 е еднакво на 96. Значи, вкупната сума која што Марко треба да ја плати за да ги купи производите е 96 денари. Но, ова ќе го учиме на некој од наредните часови. Задачи за самостојна работа. Да се решат задачите од математика прв дел на 11 и 12 страна. Ви благодарам на вниманието. Ви посакувам успешно решавање на задачите. Довидување!